Производната линија е од познатиот производител на опрема Radiant и од неа во моментов во првата година планираме да произведеме 4 типа на фотоволтаични панели, 2 поликристални од 260 и 320 вати и 2 монокристални од 280 и 350 вати. Со овој избор на панели ќе бидеме и по квалитет и по цена конкурентни како на домашниот, така и на странскиот пазар. Се отвараат и нови можности за граѓаните, секое домакинство да има можност да инсталира собствена фотоволтаична централа на кровот од својата куќа и директно да произведува и користи електрична енергија добиена од сонцето. Особено е важен придонесот што оваа компанија ќе може да го пружи во трансферот на знаење и како креирање на нова конкурентска предност на регионални, европски, па зошто не и светски пазари, со производство на иновативен производ, фотоволтаичен термален панел, кој ќе служи истовремено и за производство на електрична и на топлинска енергија.